Јас уште од најрана возраст, уште околу 6-7 години, ја пронајдов мојата љубов и афинитет кон пишувањето и кон цртањето. Така да, овие два аспекти паралелно се развивале во мојот живот. Првата моја песна што сум ја напишала, тоа беше кога имав 7 години. За мојата мајка. Покрај тие песни следеа и мали илустрации, цртежи. Како што поминуваше времето, јас повеќе се насочив кон визуелните уметности, сликарството. Пред 4-5 години се решив повторно да почнам и со, да се вратам и на пишувањето и два аспекти да ги спојам во едно.